Градоначалник, до каде е проектот со локации за куќи за млади? Значи, ние распишавме прв оглас за 34 плаца. Тоа не се парцели до 100, над 100, односно минимум 100. Во населба Дузлак, многу атрактивна локација и се изненадив. Што се изненадив? Младите веќе доаѓаат да ги видат кај се парцелите. Денеска наши геометри ги размеруваа парцелите, ќе си аплицираат и веднаш ќе аплицираат во Министерство за финансии, значи за сите оние бенефити кои ги дава тој проект. Фантастична работа. Вториот дел ни е кај Три чешми имаме парцела од 105 плаца, до самата населба Три чешми према аеродромот Сушево, а веќе лупата ни е готов. Чекаме водовод, канализација, инфраструктура се имаме таму, а чекаме сега да ни дојде само пренамена на земјиште преку Министерство за земјоделие, таму со заменик министерот тераме работата, ќе биде наскоро. А другата парцела од Три чешми од црквата Свети Илија према петлјата за Струмица и Радовиш, тука имаме некаде околу 650 плаца, може да испаднат и повеќе. И четврта парцела е во населба Баби, под филтер станицата, некаде околу 200 плаца. Тоа е со лупата, брзо ќе биде, си ја правиме сами документацијата, не ни ја прави Транспорт и врски, сами ја финансираме, затоа што мислиме дека сами поскоро ќе ја направиме и така е, и поскоро ќе можеме да го реализираме целиот проект. Битно е дека првите 34 плаца сега одат на продажба, ќе го осетиме пулсот меѓу младите, али од интересот гледам дека навистина во овој момент имаме страшно добар интерес и мислам дека тоа е многу добар проект. Затоа што Штипе како град, каде населението расте, благодарение на сите инфраструктурни проекти што ги прави владата. Значи, автопат, експресни патишта до Радовиш, Кочани, до Велес, гасификацијата, новата клиничка болница, индустриската зона. И јас веќе ве информирам. Затоа што им е многу близу тука до Активи Банк се спремни да ги купат сите 105 плацеви и тие да ја помогнат изградбата на куќите на младите. Technical Textiles од Германија, сопственикот дојде, кога го виде тоа што го ние планираме близу ТИФ зоната, тој е заинтересиран за себе да купи плац, газдата, и е спремен да ги кофинансира своите вработени во изградбата на куќите. Значи, тоа е веќе нешто многу добро кога самите индустриски капацитети и сопствениците сваќаат колку е битно да нивните вработени имаат солидни услови дома. Ако немаат проблеми дома, ако има стамбени прашања решени, ако земаат добри плати, на работа ќе бидат повеќе продуктивни. И мислам дека тоа што го прави Актива со Ванхол, да, и е многу блиску, затоа што таму имаме инфраструктура, прво имаме патишта, имаме водовод, имаме канализација, многу полесно ќе го изведеме. Првите 105 плаца што ќе бидат продадени, ќе бидат во Три чешми, јас се надевам дека ќе бидат комплетно продадени.